Битола доби дизајнерски пешачки премини на широк со как пред Епинал, како дел од Европската недела на мобилност, која вчера започна во Битола. Слоганот на овогодинешната Европска недела на мобилност е «Пешачете со нас», па во таа насока се и сите овие дизајнерски пешачки премини кои што ги гледате, затоа што овој пристап на планирање, нов пристап на планирање, е да се луѓето да се планира, градовите да се планираат за луѓе и места, а не обратно, градовите да се планираат за автомобили. Затоа што ако планирате град за луѓе и за простор, таков и ќе го добиете. Па сметам дека ова е еден пристап за да ги повикаме пешаците да се движат по пешачките премини, а во исто време и да ги направиме доволно безбедни, односно впечатливи за возилата. Која е пораката што треба да испратат? Пораката е централното градско подрачје да заживее, да се врати на граѓаните. Пораката е повеќе да пешачиме, повеќе да користиме велосипед, алтернативни видови на превоз наместо автомобили, затоа што ако знаеме дека сообраќајот влијае со 25% во вкупното загадување, тогаш јасно е дека треба да го менуваме курсот во планирањето. Што кажуваат статистиките на СВР Битола? За овие 8 месеци имаме 2019 година жртва еден пешак како последица на сообраќајна незгода. 2018 значи немало жртва. Секторот за внатрешни работи Битола вкупно бележи значи 2019 година еден пешак, а додека 2018 тоа биле два пешаци и тоа двата се во Прилеп. Вкупно сообраќајни незгоди кои што ги бележиме за Битола конкретно се 203 оваа година, а додека 471 се на ниво на сектор 2019 година, додека 2018 биле 521 жртва. Вкупно сообраќајни незгоди, се извинувам. Самите учесници најчесто не се ни свесни дека прават прекршоци кои резултираат со жртви, но и с големен број на сообраќајни незгоди, велат од СВР Битола. Сообраќајната култура, да напоменеме, дека ние на недоволно ниско ниво и како сектор за внатрешни работи, Битола повторно апелираме максимално да се почитуваат сообраќајните правила и прописи, посебно пешаците и сите учесници во сообраќајот, било да се велосипедисти, велосипедисти со мотор, управувачи на автомобили и сите учесници во сообраќајот, да се почитува сигнализацијата и ние како сектор, значи тука не застануваме, секојдневно имаме сообраќајни акции, каде што бројот на прекршоци секако се зголемува. Европската недела на мобилност е единствената платформа на која градовите ги промовираат мерките за одржливата урбана мобилност, што подразбира пешачење, безбедно користење велосипед, квалитетен јавен превоз со единствена цел – граѓаните да ги променат навиките.